Кога правиш добро, ке ти префрлат дека се водиш од егоистични мотиви и мисли. Сепак, прави добро. Твојата помош на вистина е потребна, но луѓето може би ке те нападнат ако им помогнеш. Сепак, помагај. Дај му го на светот најдоброто од себе, а тој ке ти ги скрши забите. Сепак, дај му го на светот најдоброто од себе. Вака зборуваа блажените усни на символот на хуманоста Мајка Тереза, а денес ја чувствуваме оловната тежина на нивното значење. Собрани во името на хуманоста, водени од желбата да имаме до себе личност која може би повеќе од сите нас му се радува и го вреднува животот, ни извира движечката сила да го дадеме најдоброто од себе. Слушајќи ја приказната за Горан, од која и беше иницииран вчерашниот настан, не останавме рамнодушни да не се вклучиме со цело срце и безрезервна поддршка. Под мотото нашето малку за Горан без ценето се одвила еден хуманитарен настан во пијано бар оваа вечер, зашто поточно го имам Дени до мене. Дени, кој е Горан и како започна целата овој настан? Значи, Горан е едно младо момче од нашето соседство. Наш другар кој што е заминат во Италија пред неполни 9 години. Кога непосредно по неговото заминување, за жал, значи, по еден несреќен случај, тој остана инвалид, закован за количка и после многу неуспешни обиди за да се ослободи од количката. Конечно, се надева дека го најде вистинскиот третман во Словенија, за кој што му е многу необходна наша помош и суштина. Поради тоа, ние сме спремни да преземаме низа активности, со кои што се надеваме дека ќе допринесеме малце, да помогнеме за финансиската состојба на Горан, да може да истрпи таа терапија и да му се подобри здравствената состојба. Од идеја до реализација, како течеше целата подготовка на овој настан? Па, после контактот со Горан, значи, од кога разбравме дека тој гледа некоја светлина, дека може да му се подобри неговата состојба и кога разбравме за неговите проблеми, ние кои што сме поблиски со него, најпрво неговите другари, а потоа и сите останати кои што слушнаа и кои што доброволно се вклучија во преземање на овие активности хуманитарни, значи се организиравме и решивме да направиме низан активности, се со цел да разбудиме хуманоста во луѓето, најпрво во нас младите, преку ова настап на нашиот другар DJ Борче Панов овде во пијано бар. Потоа, значи, планирани си уште неколку активности, се со цел, значи, да се соберат што е можно повеќе средства за да се реализира неговата терапија. Значи, сакам да се заблагодарам до медиумите кои што го покрија овој настан, до Ирис Телевизија, до Канал 77, до Нации.ком, во Штип.ком, да се заблагодарам до Пијано Бар и до неговите собственици кои што ни овозможија, значи, ова прва од низата активности кои што ги планираме да се оствари и да се надеваме дека со што поголема присутност на нашите сограѓани ќе овозможиме да собереме повеќе средства за да му помогнеме на Гора. Не треба да се чекаат само ваквите настани за да се преземе некоја донација, значи некој да сака да биде хуман. Тоа сето може да се стори преку трансакционната сметка која што веќе преку жира сметката се извинувам, која што веќе ќе ја имаат гледачите на телевизиските екрани, меѓутоа и каде на друго место може да се обратат. Па така, нека биде ова еден апел и до нашите штипски бизнисмени со цел, значи, колку можат да одвојат и да помогнат за да се реализира неговата терапија. Нашите сиромашни се големи луѓе. Тоа се луѓе достојни да се сакаат. Не им е потребно нашето сочувство и симпатија. Потребна им е нашата љубов полна со разбирање. Потребен им е нашиот респект да ги третираме со љубов и почит. А блажено е чувството да се знае дека можеме да го почувствуваме вистинското значење на зборот човек. Да не осцилираме во кругот на собствените интереси. Таму, длабоко во нас, цврсто заспала хуманоста. Да не задоцни додека си уште има време да го најде вистинскиот пат. Нашето малку, за Горан, е безценето.